За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Наши слушатели, оние кои што не следат на Facebook, здраво до сите вие кои што денес сте заедно со Убав ден со Радио Пела. И како што најавивме во нашата најава веќе од вчера, наш денешен гостин, еден прекрасен лик кој што верувам дека ќе ве расположи со сето она што го уме, знае и со цело негово искуство, еден виртуоз на хармоника, дел од Балканика Бенд, хармоникашот Менде Ташковски. Здраво за Менде, добро ни дојде во Радио Пела. Здраво, добро ве најдов, благодарам на прекрасната најава, поздрав до сите слушатели на Радио Пела и благодарам на... Но има причина, не е случајно што не си тука гостин. Тоа причина за твоето гостување е едно прекрасно инструментално дело кое што го создаде, се вика Сложувалка, и ќе зборниме за насловот, за тоа што ни представува ова оро, но јас пред се сакам да прашам, постои ли инспирација на творење во ова, така да речам, време не време? Точно така, видете, сите имаме своја професија, значи Господ не надарил за некоја работа. Музичарите мора да твориме и во тешки услови, и во убави моменти, мора да го одржуваме она зашто, она дарба Господ што ни ја дал. Значи, нашата цел е да го анимираме народот, да го расположиме, не е само во моменти кога му е убаво и кога му е тешко, ние мора сме тука, мора да функционираме. Тоа било години уназад, не само во Македонија, во цел свет. Целта на музичарите е да создаваат музика, да пренесуваат музиката и да допрат до душата на слушателот. Ке зборуваме, ти се на личност кој што, па и поради инструментот кој што го свириш, тоа е хармониката, која што ни создаде, барем во ова време на пандемија, неколку прекрасни ора, и многу пријатни за слушање, и кога дискутиравме, искрено мене ми се допаѓа затоа што почетокот има еден специфичен ритам споен со джезот или забавната музика, а потоа следува баш она и македонски убав ритам. Новото дело е Сложувалка, ќе зборниме и за останатите. Сложувалка, зошто токму Сложувалка? Што има ли некаква символика името за новото оро кое што е создадено неодамна? Видете вака, значи, мене мотивација ми е македонскиот фолклор. Македонскиот фолклор е многу лесен за слушање, многу лесно допира до умото, до чувството на слушателот, но ритмички имаме многу комплицирани и сложени ритмички делови, за разлика е од соседите, каде што ги нема тие ритмички склопки што ги има кај нас. За жал, младите многу малку се запознати со македонската ритмика. Најчесто се твори во 7 осмини, 9 осмини, 11, 12 осмини, е тоа веќе комплицирано. Но имаме и многу посложени ритмови, кои еве изумираат. Значи, младите немаат можност да ги слушнат. Затоа целта ми беше да направаме една композиција каде што ќе бидат измешани, тоа е сложени сите тие парчиња на различни комплицирани ритмови. Точно затоа ова дело се вика Сложувалка. Ритамот е многу измешан, многу различни делови да се сложени, а мелодијата е лесна и едноставна. Затоа влегува, точно така, влегува во увото на прво слушање, а ритмички е многу комплицирано. И многу се ретки, значи во стотици години уназад во македонската фолклорна историја, многу се ретки вакви дела. И баш ми е драго што ете успеав да направам некоја таква композиција. Во поново време мислам и дека нема лесна мелодија со толку комплициран ритм.
никако медиум не можеме тоа да го оцениме, но верувам дека музиколозите тоа најдобро знаат да го оценат како е и колку е вредно она што е направено во сложувалка. Јас предлагам да ја слушниме за да знаат нашите слушатели и оние кои што не следат, особено и од диаспората, какво дело е создадено, како убав мелос има македонскиот мелос. И по тоа се разликува македонскиот мелос од останатите, од српскиот, бугарскиот, албанскиот. Ги нема тие ритмови во тие народи, во нивната музика. Ние сме карактеристични по тие ритмови. Значи, тоа е, би рекла јас, музичка историја. Точно така. Ајде да чуеме. И оние кои што сега ни се вклучуваат, јас само да кажам дека тука ни е еден прекрасен гостин, влюбеник во народниот мелос, победник и поборник за промоција на македонската народна музика, професор во музичкото основно училиште Орде Михајловски од Скаот Прилеп, токму во одсекот македонска народна музика или народни инструменти. И следното прашање, бидејќи орото е она фахот кој што најмногу сакаш да го пружиш како собствено авторско дело, дали орото се слуша како мелос денес? Дали и се користи како музичка композиција? Дали го бараат твоето оро, еве би рекла јас, танец или други културно-уметнички друштва? Што е значењето на орото? Оти песната е певлива, луѓето сакаат да пеат песни, но орото треба да го слушаат. Точно така. Видете, за танец моментално... Би рекла, дали може да биде во комерцијални цели? Или пак останува
Така речи за душата. Ова оро е уметничко оро и останува за душата, не може да се користи за комерцијални цели, но ова оро е искажување на се она што го чувствуваш и се она што си го постигнал во годините, го искажуваш преку оро. Искрено ова оро го направив за своје задоволство и еве ја користам на прилика јавно да им се заблагодарам на Кире Гараловски, Христијан Ристески и Димче Джагадуровски, прекрасни музичари, прекрасни луѓе кои помогна ова да се реализира и работевме скоро една година за активна работа за да го извадиме ова оро во етер. Верувам дека им се допадна нашите слушатели, на нашите следбеници на Facebook и верувам дека ова е позитивно од ова коронавирус. Значи се создаде нешто што навистина е потребно време, како што рековте го работите година дена, тоа не е малку, за да се создаде еден ваков ритам и да се долови македонскиот ритам во музиката, односно во орото. Значи навистина толку е потребно за да се направи еден ваков труд, нели? Точно, точно, активна работа една година за 3 минути слушање. Така, така. Исто така да кажам, пред ова оро имав друго, тоа е наменско оро, Сватбарско, Пелагониски са. Тоа оро го снимив со еден мој драг колега, Тони Димитриевски, од Сиднеј, од Австралија. Човекот е македонец, по потекло, но роден е во Австралија, се образувал таму, професор е по труба. Толку ја сака македонската музика, толку добро има совладано, толку добро ја познава и ми беше мило и чест за да сработиме еден заеднички проект. И се надевам дека и тој е успешен проект. Грња, мислам, слушателите веќе го слушаат, ширум светот и добивме многу позитивни коментари и позитивна реакција. Се трудам во секоја една композиција, било да е песна, било да е реклама за, зашто е, и тоа го работам, реклама за телевизија, реклама за радио, да биде вметнат македонскиот фолклор, македонскиот мелос. Со тоа ја задржуваме традицијата, несвесно му го врежуваме на младите во генот, мозокот, во генот, така, го будиме генот, во генот го имаме, генот, така, да. Го имаме ние фолклора, тој код го имаме. Но некаде во мозочните филги ги тераме да го слушаат македонскиот мелос, бидејќи е убав и е благопријатен за слушање. И тоа е нашето, е, можам да кажем, мислам, од искуства која сме свирели по свадби, по ресторани, по кафани, ќе дојат гости, рокери, рапери, кој ќе слушнат македонска песна, секој се опуштува, секој исто делува. Да, зашто така. Тоа не е во генот, не можеме да избегаме од тоа. Така, така. Па и на тие семени забави е македонскиот мело застапен, се разбира, така. не е рокот, не е джезот и така натаму, без оглед што сите луѓе различна може би музика слушаат, но ова не спојува. Да, еве и затоа и во моите ора се обидувам да внесам нешто и од рок, нешто и джез, нешто од сите жанрови, но пред се да преовладува македонскиот фолклор. И во светот е многу добро прифатено тоа. Сите се воодушевуваат на македонскиот фолклор. Сите гледаат со страшна восхит. Големина, така. И со восхит. И треба да го задржиме и да си го почитуваме и цениме. Тоа е нашето. Пред некоја година издадовте и немавме време да коментираме или пак да не бидите гостин за и други ора. Тоа е Софино оро, Моминско оро, ги имам тука за да не ги изгрешам. Елено Моме беше насловот на едно инструментално дело, едно прекрасно оро што беше во соработка со својот колега. Што инспирира вака да создадеш вакви ора? Еве, има ли некаква инспирација кога, например, станува збор за Софино оро или станува збор еве, за Моминско оро? Има ли нешто што некој те инспирира за сето тоа? Видете, никогаш не сум сенал да работам дали оро или песна со намена. Се, пишувам песна за цвејки. Или ќе пишувам оро за која ќе се вика так. Не, едноставно се случува денеска да ми врти некоја мелодија во главата. Па утре на таа мелодија да имам текст, еден збор, па празно место, празно друг збор. Со тек на време само се склопува и само излегува. Еве, пред некој ден излезе песна за мој драг колега од танец, Саше Митев, Чедо најмило се вика песната, станува збор за ќерка. И јас имам ќерка и тој има ќерка, така се поклопија коцките да излезе во етер таа песна. Не е намерно напишана песната, не е... Еве, како што некој работа, порачка. Наменска, да наменска биде за таја, така. Едноставно така... Излегува душата. Излегува душата, така се чувствувал во моментот, така се направил. И, еве, и служувалка е буквално така направена. Мелодијата е направена во 5 минути.
076-802-595 е нашиот телефон за оние кои што сакаат да споделат некој искуство со мен Деташковски, ние гостин во нашето студио, за оние што сега почнуваат да не гледаат. А јас предлагам на вистина музиката да преовладува и да слушнеме нешто од ората кое што ги има компонирано на менте. Некој кора се појавија, еве, како твои
дела кои што навистина ќе остават белег, верувам, долг во музиката, но бидејќи ќе има повеќе, јас ќе прашам, ќе има ли некаков албум за сето ова да биде сублимирано на едно место? Албум, но не сакам забрзам, сакам да види се постапно и добро сработено. Сакам да имам на секоја композиција различен гостин од цел свет. Бидејќи соработуваш со тие музичари. И овие. И затоа се надевам дека за година две ќе имам албум. Пишуваш и текстови, изготвуваш музика, правиш аранжман. Како тоа сето се компонира? Што е најтешко сето тоа да се направи? Се е најтешко. Значи, јас имам своје студио и ова не го работам. Еве сега една година колку што имам студиото, го работам добри 15 години. Значи, првите почетоци ми беа на Серенада Фест во Битола. Па сигурно има 20 години, 17-20 години. Како средношколец започнав, најпрво со музика, потоа почнав да пишувам аранжмани, буквално за цели оркестри, аранжман нотиран. И успешен сум, се надевам дека сум успешен, делата зборуваат. Тешко, некогаш е многу тешко и музика да направиш, кога немаш идеја, кога немаш нешто да те подкрени, да те мотивира, да те инспирира, така, да. А временски најтешко е се направи аранжман. Зашто треба сите оние коцки да се склопат, да се направи фигурата, да се направи ова што го слушате, да допре до увод. Значи, мелодијата е една форма, текстот е друга форма, а аранжманот е, значи, мелодијата, текстот и сите оние инструменталисти кои учествуваат, да ги усогласиш, да се знае кој каде свири, кој каде динамички функционира, како фритам би било, како би отсвирил, во кој регистр, во која октава. И финалниот продукт, сето тоа да се нивелира, да се балансира за на било кој медиум, телефон, некој радио, да звучи сето тоа добро. Да звучи секаде исто. Пријатно за слушање, така. Пријатно за уво. Точно така. Во секој случај, ги спомнавме во нашиот разговор фестивалите, тие се помалку ги има. Македонските фестивали, имаше едно десетина фестивали на, еве, ја спомна, го спомна Битолскиот фестивал Серенада, кога... Одамна веќе го нема. Да, до кој што одамна го нема. Едно време во 90-тите години имаше наплив на фестивали со најразлични имиња, но сите тие придонесуваа да се слуша македонската музика, дури и пеачите од соседните земји, од Балканот, од Србија, од Босна, од Црна Гора, доаѓаа да учествуваат на тие фестивали и да пеат на македонски. Сега некако се изменија работите, ние повеќе пееме на другите јазици отколку на македонскиот јазик. Има ли можност, ми е прашањето, дали може да се произнесат, би рекла така, музичарите кога ги нема овие фестивали, кога ги нема тие надпреварувања, кога не се организираат, ги нема во тој број колку што ги имаше, се повеќе се намалија, а сега за пандемијата и да не зборуваме, бидејќи воопшто и ги нема, но недостасува ли сето тоа, зборуваме ако ја отфрлиме пандемијата, зошто тоа ја до намалување на фестивалите, кога еве се појавуваат луѓе кои што знаат да бидат добри текстописци, да изготвуваат добра музика, добар аранжман и така натаму, постои ли некаква причина за тоа? Сметам дека причината е во колективното обштествено уредување на државата. Значи, најпрво, државата треба да застане за заштита на фолклорните културни вредности. Државата треба да застане за културно-уметничките друштва, за оркестрите кои ги имаше во македонска телевизија, за жал се распуштија, не знам од која причина. Ова ќе звучи многу грубо, но како сами да го уништуваме она што го имаме и што векови се одржувало. Државата стоеше за сите тие фестивали. Значи, државата ги организираше, ги финансираше и за возврат добивавме
културно наследство кое не представуваше пред целиот свет, како што кажавте, цел регион околу нас, сите се, најпрво сите се воодушевуваат на нашиот фолклор, на нашиот мелос, на нашата ритмика, и сите доаѓа и учествуваа на тие фестивали, пеа песни на македонски, и ден денес тие песни се во историјата на македонската музика. Но за жал сето тоа се распадна, не знам од која причина, се надевам дека некој ќе застане за сето ова и ќе ги подкрепи фестивалите, ќе донеси некој закон за да продолжи да се компонира, да се задржи тоа ниво. Значи, ние не дека неаме, ние имаме изведувачи од многу висок калибар, имаме композитори, имаме текстописци, но нема тие каде да се искажат. Се сведивме на YouTube. Значи, се тоа на што работиме, промоција ни е YouTube, жално. За разлика од другите држави, имаат продукциски кухи, имаат свои шоуа, емисии, каде што навистина се вложува, го следа светскиот тренд. Ние не можеме да еден оркестр во нашата македонска телевизија да го задржиме, што треба да биде секако присутен и да функционира. Се распадна. За жал. Во секој случај многу е важно. Имаме слушател на линија. Добар ден. Повелете. Добар ден. На линија? Е кој? На линија Лиѓана Ѓорѓиевска. Сакам да ја поздравам водителката и гостите во студиото. Благодарам. Значи, негуваат прекрасна музика, многу убави песни и да продолжат и понатак. Менде Ташковски... И посакувам се најубава. Благодарам, Лиле. Благодарам. Менде Ташковски е наш гостин, љубеник на македонскиот народен мелос и јас верувам дека ќе го држиме ритамо, да се зачуваме традицијата и убавата македонска музика. Благодарам уште една што ни се јавивте во програма. Поздрав, пријатно. Менде, значи, сакаат луѓето македонска народна музика, јас го сакаат македонскиот народен мелос, веруваме ме, ова е доказ што слушателите ни се уваат. Сега и ние се обидуваме да ја вратиме таа традиција да комуницираат луѓето и да зборуваат јавно и да контактираат со нашите гости. Секоја ние... чест и големи пофалби за вашите емисии. Еве, често сум бил гостин кај вас, секоја што сте први што ги пласирате моите, да речем, производи. Да, пак би рекла, бидејќи како прво, како радиостаница, сега е како некој начин, како ТВ платформа во недостиг на телевизија, работејќи на порталот на Пишаниот збор, исто така се обидуваме да ги пренесиме информациите поврзани со музиката. Едноставно, треба да го зачуваме она што е наше и да правиме на хронологија, бидејќи тоа останува за едните генерации. Така да заедничка ни е работата. Точно. И за заеднички ни е афирмирањето и промовирањето на сето она што го работиме. Во рамките на овој дел, јас и најавив на почетокот, вие не сте само композитор, не сте само текстописец, не сте само човек кој што ја негува македонската народна музика и што твори, и што свири, и што е виртуозна хармоника, туку сте и професор во музичкото училиште, како што реков не на почетокот, и секогаш ги мотивирате своите ученици да ја негуваат македонската музика и се повеќе млади ликови и тие ни доаѓали во нашето студио свират на изворна македонска музика со инструменти, со народни инструменти. Неодамна или сега направивте еден прекрасен концерт. Ајде за тоа да зборниме тоа што беше најново. Да, мислам дека сме единственото музичко училиште, тоест и училиште во Македонија кој успеа и покрај, еве, знаеме каква е ситуацијата, работата ни е многу отежната, со онлайн настава, со редуцирано физичко присуство со учениците, ние успеваме да ги мотивираме учениците, да не изостават од она што е целта, и еве, за 8 март им поклонивме на сите жени, сите мајки, еден онлайн концерт, каде што учествуваат десетина ученици. Собравме хорот на музичкото училиште. Тоа навистина беше многу тежок процес. Значи, децата од дома се снимаа на телефон, јас ги монтирав и мислам дека е успешно тоа што направив, да звучи еден хорот 40 на деца
кои едногласно пеат сите. И за крајна точка направивме наставниците од музичкото училиште ја испеаа песната Don't Worry Be Happy. Да, таа има ние пуштивме во текот на нашата програма оваа недела. Секако ќе ги пуштиме и хорото од музичкото училиште, секогаш ни се благопријатни тие звуци. Но прашањето тука колку младите ве сакаат да свираат македонска народна музика и дали се зголемува бројот на интересенти, на млади луѓе кои што сакаат да свира на тарамбука, на кавал, на гајда, не знам кои други инструменти ги има во... Гајда, тамбура, кавал и тапан. И тапан. И зашто? Поиќе се заинтересирани. Овие тапанџиите ми беа побројни некогаш едно време, или? Различни периоди се, различни генерации. Значи некогаш, еве моментално се тапанџиите точно побројни, но некогаш се случувало да има поголем интерес за тамбура, за кавал, за гајда. Искрено, многу сум задоволен од одзивот. Секоја година се повеќе и повеќе имаме ученици. И што е многу битно, во последните 3-4 години ми се нема мене отпишано ниту еден ученик. Значи, да учениците се толку заљубени во фолклорот, во македонската музика, многу се редовни на часови, многу работат, многу сум задоволен. Посветени, значи, посветени, на она што така. И мојата мисија е навистина успешна. Се трудам, јас се трудам ниту едно дете да не одбијам, да му овозможам шанса да се школува, макар и да не е музикално. И со тоа допринесувам се повеќе ширење на фолклорот, која е и моја цел. Значи, тоа е твојата мисија. Точно, тоа е. Се надевам дека ќе има многу млади луѓе кои што ќе научат да свират на инструментите кои што ни се од памтивека. И верувам дека ти како човек ќе ни создадеш уште многу дела поврзани со македонскиот ритам и македонската музика. Времето бргу минува кога разговараме за нек убави работи, особено убави поврзани со музиката. Јас ти благодарам што ни беше гостин. Се надевам дека следниот пат ти често кога виртуелно настапувавме ни свиреше директно во програма, особено во моментите кога беше пандемијата. Следниот пат со хармониката. А исто така очекуваме и повторно да ни дојдат твоите ученици, бидејќи секогаш привлекуваат внимание. И од имение со последното оро, со едно прекрасно моминското оро ќе биде овај пат. Ти благодарам што ни беше гостин менде во нашето студио. За следна прилика, најскоро ќе се гледаме повторно, верувам. Ви благодарам на поканата, продолжете со овој интензитет. Навистина сте успешни, слушани и треба вакви емисии и вакви радија. Благодарам, поздрав сите слушатели. We'll be right back.
Е со своето 20 годишно искуство ви гарантира професионален однос во организација погреби. Белфаст пенуди комплетна погребална опрема и услуга, подготовка на починатиот, носење во капела, ископ, закуп, погреб, транспорт, превземање на починат од Скопје до Прилеп, превземање на починат од странство со комплетирање на потребните документи и транспорт во сите европски земји. Човечкото достоинство е најважно. Организирани и професионални. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. 24 часа услуга. Фон контакт 070-259-614, 071-242-279 и 048-420-548. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Radio Bela. I kasnio je vlak, od suza curi nos, u noći juri voz. Gorka kafa bez šećera, bajat sendvič ko večera, sa dve reči si razbio sve, kad rekao si da me ne voliš. Na glas ću plakati, kroz prozor skoči ti, Radio Bela, pred svim tim ljudima, šta koga zanima. Prvo koji najde tu, držat ću u naručju svom, i sa sebe skinut ću sve, samo da zaboravim te. U reku tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću, neka ide s pragom sve, sve, kad ne voliš me. U reku tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću, neka ide s pragom sve, sve, kad ne voliš me. Vani je bio mrak i kasnio je vlak, od suza čuli nos, u zoru stiže voz. Radio Bela. Sve je bolje od sve hitovi na jedno mesto. Radio Bela. I zaboravljam sve, sve te torbe i kofere, jer žena sam i muka mi je. U reku tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću, neka ide s pragom sve, sve, kad ne voliš me. U reku tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću, neka ide s pragom sve, sve, kad ne voliš me. Išli su drugovi.
sobom odnijeli. Čaša prepusto nije kriv za to što smo se mi rastali. Otišli su drugovi, sve sa sobom odnijeli. Čaša prepusto nije kriv za to što smo se mi rastali. Rukuju se, rukuju oni koji putuju, kad se dvoje rastaju, oni zorom druguju. Rukuju se, rukuju oni koji putuju, kad se dvoje rastaju, oni zorom druguju. Izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli i ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sandvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, ostavi lutkice koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi tete, kupi mi haljine, srebrene lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ti se pevaju na saglas, jutro njiša vetar, dotirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat, jutro njiša vetar, dotirni mi kolena, to bi baš volela. Izbaci bubice i svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli i ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na saglas, jutro njiše vetar, dotirni mi kolena. Ostanete su nas, znači slijedi slednji od gostin, koji što verujem deka će go privleče vnimanije to na луѓето кои што се занимава со тутуно производство. Следен гостин е пратеникот од ОКН, ВМРО-ДПМНЕ, односно од ВМРО-ДПМНЕ. Ке видите за што станува збор, ке го води мојата колешка Гордана Цветановска и ке зборниме за она што му се случува на тутунопроизводителите и сите проблеми кои што се поврзани со тутунопроизводството. Да го видиме ставот во случајот на опозицијата за случувањата со тутунопроизводителите, кои патем, само да најавам, дека во 12 часот ке протестираат на патниот правец Битола Велес, односно на кучката кај Лук Ойл, така да оние кои што планираат да патуваат ќе бидат стопирани да го продолжат своето патување. Заштедете енергија со Best Solar Крушево. Сопствен увоз и монтажа на сончеви системи за топла вода од 100% inox, без мрзнење и 7 години гаранција. Фотонапонски панели за производство на струја, инвертер, клими и радиатори. Монтажа на системи за парно грејење со печки и котли на пелети и дрва. Ваш партнер за топол дом. Best Solar Крушево. 071-369-673. Signi, pontečka, pilep.
spani, tvoja ta prela sunca, nek me izgori, se koga špeše dobra, takva je ostani. Nekoga što mi ja čuje, ja smoram sam da odam za svoj te nemiri, mi beše dobra bila, takva i ostani. Prašina siva padna po naši te pateki, i nema veke stavki poznati čegod.